Многу често, хемичарите се наоѓаат во ситуации во кои работат со многу опасни хемикалии и процеси. Дали може да се сетиш на некоја причина зошто хемикалиите или хемиските процеси може да представуваат опасност за хемичарите? Паузирај го видеото и размисли. Главните причини се дека хемикалиите кои што се користат за добивање на некој продукт може да се многу токсични, експлозивни или корозивни. Не станува збор само за хемикалиите. За некои хемиски процеси потребни се висока температура и притисок за да може да се произведат одредени хемикалии. Познато е дека такви температури и притисоци може да предизвикаат пожари, експлозии и сериозни хемиски незгоди во фабриките. Намалувањето на потенцијалот за несреќи е едно од основните правила на зелената хемија. Да се користат помалку опасни хемикалии или да се намали топлината или притисокот, кои што се потребни за дадениот хемиски процес.